Зголемен бројот на лица со COVID-19 кои бараат помош во клиничката болница во Тетово. 30 на пациенти со средно тешка и тешка клиничка слика се сместени на инфективното и на интерното одделение. Со оглед на постојаниот раст на бројката на ново заразени се размислува да се адаптира уште едно одделение. По состанокот на меѓуопштинскиот кризен штаб, градоначалничката Теута Арифи информираше дека засега медицинскиот персонал се справува со ситуацијата, а од матичните лекари побарале да бидат во постојан контакт со своите пациенти за да се хоспитализираат само по тешките случаи. Значи, за нас беше важно да се информираме за капацитетите кои ги има болницата во градот. Значи, тие исто така информираа дека имаат зголемен број на пациенти кои бараат помош и исто така зголемен број на пациенти кои се хоспитализираат, нормално со динамиката да дел од тие кои им се дава, значи, нивната терапија, доколку имаат подобрување, се праќаат на домашно лекување за да има една динамика, значи, на престој на пациенти. Исто така информирани бевме дека тимовите се на работа и дека апсолутно секој кој се јавува за здравствена помош ја добива истата, значи во однос на можностите што ќе има болницата и тие капацитети за сега се под контрола. Исто така имавме едно барање денеска и од матичните лекари да тие да бидат во интензивен контакт со своите пациенти, за да оценат да тие пациенти што ги имаат со средно лесна слика да не барат хоспитализација и хоспитализацијата да биде за тие пациенти кои дефинитивно имаат потешки симптоми за кои ќе треба да има болничко лекување. Поради сериозноста на состојбата, кризниот штаб ќе се состанува два пати во неделата, а ако продолжи да расте бројот на заразени, Арифи вели дека ќе се бараат начини како да се намали. Значи, надвор имаме пониски температури, луѓето сега повеќе се собираат на затворени простори, зимата има и дел странични проблеми во однос на воздухот секаде, значи, сет на околности кои ќе не внесат во една многу почувствителна и многу и нелесна зима, и плюс социјалните моменти. Така да апсолутно ќе размислиме и ќе бараме начини како заедно да ги да спроведеме мерки кои ќе помагаат на намалување на бројот, но до тогаш апсолутно сакам да ја користам приликата да апелирам максимално во однос на почитување на постоечките мерки, на носење на маска, на намалување на непотребните собири на затворено. Луѓето може да се собираат за убаво, но на крајот не останува баш многу од таа убавина. Ке дојде време кога ќе имаме време да се собираме со за убави работи, но ни е важно да во тие собири да ги имаме нашите сакани. Многу од нас тие ги немаат. Со вчерашните рекордни 95 нови случаи на COVID-19 за едно деноноќие во Тетовскиот регион, бројката на активно болни достигна 609. Од почетокот на пандемијата досега во овој регион се регистрирани вкупно 2294 заразени со COVID, од кои 105 лица починаа.